Ендорфин е релативно младо друштво, основано е јули 2015 година. Значи, моментално броиме негде околу 15-тина активни членови. Планинарскиот туризам како гранка би можел да опстојува и да има планинарски водичи, туристички водичи, што би ги промовирале тие вредности, како на нашето население тука во Македонија и општо на странските туристи кои доаѓаат од надвор. И другите што ги знам што се планинари, љубовта кон природата им е мотив за да тргнат кон планинарските води. Имаме многу интересни места, неоткриени во околинава на Кичево. Едно и најспецифично место ни се Самобилските водопади на потечението на реката Студенчица, во делот на селото Добреноец. Тоа е многу онака преубаво место и неоткриено, што мислам дека допрва ќе го дознаваат луѓево. Е, сега, од друга страна, малце и не го кажуваме дека е толку убаво заради она, знаете, наплив на туристи и знаеме сите како се однесуваат кон природава. Наша цел, општо моја и на сите, да речам, мои пријатели, колеги, да ги наречам, од планинарската фела, мислам дека главна порака и цел е да ги чуваат природните богатства и природните убавини што ги имаат во непосредна близина. Проблем во малите градови, Кичево еден од помаливе градови, е што немаме доволно млади луѓе со трендов на иселување и секоја година се помалце и помалце има луѓе што би дошле на тие планинарски тури.